Универзитетот денес продолжува со првиот уписен рок, втор ден од уписите. Она што може да се забележи е дека уписите се движат согласно очекувањата на универзитетот, согласно она што го има факултетите и универзитетот на почетокот. Може да се констатира дека во последните 3-4 години постои еден континуитет на број на кандидати. Може би има одреден број на намалување на бројот на заинтересирани кандидати во останатите наставни центри. Меѓутоа, според првишните информации, се дека повеќе од 2000 средношколци се уште ги немат земани своите документи во некои општини, од некои средни училишта. Така да универзитетот ќе биде отворени во следните денови за прием на документи, може да контактираат со сите комисии на факултетите, ќе има универзитетот своја комисија постојано овде во стариот ректорат, во другите наставни центри, во Струмица, во Кавадарци, во Прилеп, во Скопје. Исто така уписите продолжуваат и утре, и во четврток, и во петок, така да универзитетот останува отворен. Првичните анализи покажуваат дека некаде 23-ти ќе бидат објавени прелиминарните резултати. На веб страницата на универзитетот се објавени успехот од средно образование и сите кандидати кои што ги поднеле своите документи веќе можат да ги споредуваат своите резултати со останатите кандидати, особено таму каде што постои интерес за влегување во државната квота. Сега за сега борбата за влегување во државната квота е најголема на факултетот за медицински науки и тука конкуренцијата некако е најсилна. Бројки? Па, она што е во моментот, значи некаде првиот и вториот повеќе од 700 кандидати, тоа е согласно она што беше минатата година и пред две години, така да очекуваме првиот уписен рок некаде да биде помеѓу 1500 и 1700, со вториот и со третиот уписен рок некаде да стигнеме до 2300-2500 кандидати. Има интерес на странски студенти, тие се уште во моментот, бидејќи процедурата е таква, ги поднесуваат документите во Министерството за образование, во контакт сме со десетици кандидати од Турција, од Србија, од Бугарија, има македонци со завршено средно образование во Словенија кои што исто така се заинтересирани за универзитетот Гоце Делчев, но таа процедура е дополнителна и се надеваме дека сите тие ќе влезат во првиот уписен рок. А има нова студиска програма на Машинскиот факултет. Има ли уписи во минава таму? Да, тоа е студиска програма која што на некој начин не е развиена, она што беше порано транспорт и врски, сега е приначена во индустријско инженерство и тоа е на студиска програма која што согласно новите акредитации кои што беа доставени на во одборот за акредитација се одобрени, од оваа година универзитетот ќе стартува. На Машинскиот факултет во првиот ден имаме околу 15 заинтересирани кандидати, веројатно таму како минатата година до бројка од 40 до 50 кандидати на технички факултет е пристојна бројка за тие факултети. Каде има најмногу интерес? Слободни места постојат на сите факултети, оно што во моментот може да се каже дека веќе е помината државната квота и борбата со успехот од средно е најголема на факултетот за медицински науки, заради специфичноста на таа професија и на некој начин заради атрактивноста која што во изминатите години е тој факултет во таа категорија. Така да борбата за влегување е на тој факултет навистина голема, има одлични ученици од повеќе места на Република Македонија и веројатно голем дел од нив сакаат да бидат сигурни во првиот рок да влезат во државната квота. На сите други факултети има простор, има места, така да нека не се грижат сите оние кои што ќе задоснат со своите документи, може да ги поднесат на било кој факултет и во било кој центар доколку изразат интерес.